Поранешниот премиер и претседател на СДСМ Зоран Заев, дали веќе се спрема за кандидат за претседател? Во однос на претседателските кандидати, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија има дефинирана процедура во однос на кандидирање на претседателски кандидат. Секој член на партијата кој што ги исполнува критериумите, а тие се наведени и во статутот и во правилниците кои што важат во партијата, може да биде кандидиран или да се самокандидира, што се случувало во партијата во минатото, а потоа низ дебата од местните организации преку општинските организации до раководството, извршниот одбор и централниот одбор се носи одлука за тоа кој ќе биде претседателски кандидат на партијата, се разбира и претседателски кандидат на коалицијата која што ќе настапи на изборите. Процесот сѐ уште не е започнат, меѓутоа сите кандидати имаат еднакви шанси во, би рекол, тој натпревар да ја добијат честа да бидат претседателски кандидат на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија.